бајкерските ствари од педала. Све е комплетирано тука. Една наша сограѓанка се обидувала да си купи бормашина. При тоа, одејќи по скопските продавници, најшла првично мало негодување во однос на незината желба да си купи бормашина, за конечно да најде продавница каде што има жени и каде што жени продаваат алати. Си купила бормашина и радосна си тргнала на кај дома, давајќи ги торбите на мажот, а таа спремна да буши по дома. Веднаш ни дојде идејата, зошто да не направиме работилница каде што жените ќе се учат да користат алат. Набрзо најдовме слух и интерес кај неколку столарски компании. За едукацијата најдовме поддршка од еден столар од Америка да ни помогне со концепцијата на самата програма. Секогаш ќе ја забележувате и ќе ја препознавате на пресек. Тоа е многу битно за вас, затоа што од овдека па понатака, се што ќе фатите рачен алат, ќе треба да знаете кој рачен алат да го употребите, докаде можете, со кој материјал, како да го обработувате. За разлика од иверката како плочест материјал, да знаете дека медијапанот е поеластичен, меѓутоа има и поголема цврстина. По материјал за обликување е многу поинтересен масио, затоа што технолошки подлежат на скроз различни обработки. Поентата и целта е секој еден кој што е пријавен да може да се сретне со дрвените материјали и да научи како да се справува со основните мајсторски работи барем по дома. Концептот на работилницата е да се искористат остатоците од материјал кој што е користен во изработка на интериер, да се оспособат повеќе жени пред се, невработени и тие кои што сакаат да научат да работат со рачен алат. Збориме основни рачни алати, претежно рачни алати и нормално по некоја машина од тие што мора да се користат. Одамна ме привлекуваат мајсторските вештини. Особено столарството би го издвоила, нели, затоа и се пријавив на ова. И кога се укажа можноста, буквално скокнав некаде ја фатам со две раце, затоа што навистина сакам да ги надградам своите вештини во тоа поле и понатака да се преориентирам кариерно кон професионално бавење со столарство. Секој ден се учи по една нова алатка која што најчесто е рачен алат, најчесто исто така полупрофесионални, за да се добие осет и чувство, односно за да се научат луѓето како може да ги искористат алатите кои што претходно никогаш немале можност да ги искористат. Едноставно да успееме во некои работи кои што си мислел дека не можеш да ги направиш, од типот да смениш шарка на вратичка, да заштрафиш, да прештрафиш. Повикот за столарската работилница реално е огромно освежување. Мислам дека прв пат налетав на нешто такво. И како човек што сака практично знаење, нешто што ќе може да го користи секојдневно, некако ми се види интересно. Плюс е вештина која што не само што може да ми биде корисно мене лично, може би да се искористи и како социјално ангажирано учество во смисла да се помогне на заедницата, или пак едноставно да се избере како друга професија, особено сега со пост-ковид ситуацијата. Ме заинтересира огласот, тоест објавата видно што ми ја видов, но нормално нели, читнав да видам дали би било тоа нешто за мене. И освен тоа што беше наменето за почетници, што ми беше важно, бидејќи не сум фатила алат во рака претходно, ме освоја со реченицата дека во столарството нема отпад, туку само материјали на кои што не сме им нашле намена. И тука, нели, со таа одржлива мисија, бев освоена и веднаш се пријавив, така што баш ме израдува што ме примија, иако немав конкретни очекувања како тоа ќе изгледа, односно мислам дека тоа е заедничко за сите нас како апла почетници, дека бевме малку уплашени првиот час. Од секогаш ми било интересно кога сум гледала некои видеа како се прави нешто од дрво, изработка, и сум пробувала нешто као резбање. И кога го видов повикот за работилницава, ми изгледаше
привлечно. Посебно тоа што беше нагласено дека се охрабруваат жени и исто дека ќе се користат остатоци од фабрики за мебел. Горниот дел, значи најиспакнатиот дел на латот кој што се обработува. Со ситната можете да го обработите додатно за да го измазните дел. За разлика од турпиите, ја вади ивицата доста мазна и прецизна. Во зависност од стискањето може да направите да има линија, не знам, овде да биде подлабока, таму да биде потенка, па да добиете на крај некоја косина на самата ивица. Многу ми се допаѓа начинот како е концепирана работилницата, од аспект на техники што ги изучуваме, материјали, значи запознавање подетално со материјалите, пристап нели на нивна обработка, со тоа што теоријата во работилницава е доста силна, нели да го имаме како знаење. Изучувавме многу техники, значи буквално од почеток до крај како се изработува еден продукт од различни материјали, материјалите ги изучувавме сами по себе, сите дополнителни работи што се користат во столарството, рачни алатки, електрични алатки, така што мислам дека е многу добро концепирана материјата во работилницата и на некој начин на секое поле ни понуди доста знаење и практика. Работилницата нуди теоретско и практично знаење. Теоретското претпоставувам дека за повеќето од нас можеби е малце предизвик бидејќи добар дел се среќаваме со нови алатки или пак сме слушнале, ама не сме имале прилика да работиме со нив. Од друга страна го имаме практичниот дел кој што барем за мене лично е најзабавниот дел, бидејќи тука може најмногу да се прикаже креативноста, снаодливоста и се учат доста дополнителни работи, како трпение и не 3 пати, туку 10 пати да мериш. Колку што бевме, мислам дека сите ентузијасти кога влегувме, толку не исплашија уште првиот час бидејќи почнавме со пракса, што беше најмудриот момент што го направија нели организаторите, не ни оставија простор да се колебаме и почнавме со рачна пила, односно јапонска пила. Тука мислам дека беше љубов на прв поглед кај сите учесници, претежно учеснички, и бевме фасцинирани од моментот дека за кратко време со релативно едноставен алат, со нели кратка теориска обука, успеавме да направиме нешто. Колку да беше тоа нели на некој што е столар ќе му изгледа смешно и баш она премногу бука за нешто, за нас беше нешто и буквално бевме гласни во ентузијазмот, така што беше добар знак дека курсот е одлично скроен за почетници. Особено ми се допаѓа тука што работиме со користење на отпадот од индустријата, со тоа што има нели еколошки аспект. Основната идеја на овој проект беше значи како да се направи од ништо нешто. Од каде што потекна идејата да се соберат отпадни материјали кои што се употребуваат, значи материјали во дрвната индустрија и како тие отпадоци да се претворат во нешто функционално. Предметите ги концепиравме спрема материјалот кој што го добивме од спонзорите. Производство на плочест мебел подразбира употреба на плочи од диверка или медиапан и во текот на производството се соочуваме со проблемот на остатоците. Остатоците при кроење си имаат своја вредност и не е во ред да ги фрламе во ѓубриште и ние си ги чуваме и ги употребуваме во тек на нашето работење. Но и денеска имаме остатоци кои што подолго време не сме ги искористиле и се обидуваме на различни начини тоа да го решиме. Многу ми израдува иницијативата за искористување на остатоците при производство на мебел, која што потекна кај мене размислување дека е тоа извонредна работа. Да се искористи таа верка као остаток, да се добие од неа некој производ кој што понатаму може да се користи. Тука една страна, и тука друга страна. Овде како имаме страна. Ама треба да го гледаме од оваа страна, таму ништо не гледаме. Значи, ако условивме дека 25 и 35 е димензијата на книгата, оваа димензија ќе условиме да биде 35. Секогаш ќе треба да се направите едно разлогување, да се го гледате од сите страни, па кој да тоа каде. На нашето поднебје се смета дека дрвната индустрија, односно столарската работа е машки занает. Од целите на овој проект беше да се побие тој стереотип и затоа претендиравме поголем дел од учесниците да бидат жени. И жените може да
да заштрафат и жените може да склупат мебел, жените може да пресметаат мебел. Токму поради тоа овој проект во моментов има поголем број учесници жени кои што веќе се многу солидни и се мотивирани и веќе имаат стекнато одреден дел од вештините. Сум гледала најразличен алат по дома, кој што татко ми бил ангажиран за тоа, меѓутоа никогаш не сум имала можност јас да се вклучам да правам нешто со тој алат, туку секогаш сум слушала низ муабети и сум наблюдувала само. И желбата за да се чачка нешто секогаш било тука. И со работилницата некако тоа успеав да си покажам и себе си дека можам. Работењето во столарска работилница не е исклучиво машка работа, туку е нешто кој што буквално секој кој што има желба и волја, трпение да работи, може тоа да го направи. Ние сме буквално еден склоп каде што еден со друг се надополнуваме. За мене лично е прекрасно време поминато со учесниците во овие курсеви, каде што и јас се чувствувам задоволна и среќна, а верувам дека и истото го чувствуваат и они со тоа што се стекнуваат со нови знаења, кои што ги полнат со самодоверба. Интересно е и возбудливо, нели, нормално и предизвик е на некој да му пренесеш некакво знание. Поготово кога се работи за луѓе кои што имаат ставено, нели, наведено дека никогаш не работеле со никаков алат. Значи дека им биде прво искуство и резултатот на целото тоа и производите кои што се добиени и нормално пристапот во работилницава и на кандидатите и нашиот од нула доаѓаш до момент да добиеш некаков си производ. Од сето она што до сега го изработивме, највеќе ми се допадна кукичката за мачење. Од сите алати мислам дека оние во кои што најмногу уживам да работам се рачните алати. Од причина што не се бучни, како за почеток. Рачниот алат најмногу се учи трпение, бидејќи не е нешто што може за 5 минути да се направи. Дефинитивно треба посветување. Како никој што постојано работи со во некакви ситуации кои што се под стрес, работата со рачни алати знае да смири. Постојано треба да има едно ниво на трпение со себе. За се треба време, кога се работи со било кој материјал, едноставно треба да се посветиш на работата. Ништо не може да се заврши брзо, туку треба да бидеш прецизен, да бидеш смирен, за да можеш да работиш. Најглавна и најсериозна подготовка која што треба еден столар да ја има, односно еден надежен столар, е да биде најаден. Ако е гладен, не бива да се работи на празен стомак. Работилницава помага да се усоврши, да речем, моторикава работава со раце, да размислуваш во однос на производот, во однос на како тоа ќе ги споиш, како ќе ги скроиш, како ќе изгледа, кое би било финалното, нели, нешто. Како да пристапи со кој алат на која обработка. Така да понатаму претпоставам дека повеќето што ќе поминат основниот курс ги имаат баш оние основни потребни вештини до некаде, за да може да влезат во некој погон и да почнат со тоа доучување обработка, пошто секако како то целото движи напред и напред, така и учиш нови работи, нови алати, нов пристап. И со истите алати, како што све можеш додатно да правиш, што претходно не си сакал, не си можел или не си ни знаел. Значи, доброто е што прво раце веќе се навикна да работат со алат и после тоа, значи, мозокот ќе почне да се поттикнува да размислува што повеќе од ова може. Те охрабрува да пробуваш, не е страшно. На почеток ми лича страшно работите како пила, што е многу бучна и брза. Но кога видов како се користим, беше многу поинтересно и сега не ми е страв. Толку плашени што им беше страв да ја допрат пилата. Кога заврши часот, тие господи ми пристапија мене и ми рекаа дека сега се чувствуваат самоуверени да ја користат таа рачна пила. Таа придобивка е, според мене, најголема во овој процес. Учесниците добиваат само доверба за работи кои што претходно ги плашеле, односно не имале никакво искуство. Првичните импресии се дека многу ги охрабривме жените,
да почнат да користат алат, да почнат да се пронаоѓаат во нешто ново, како што е столарството, и можам да кажам дека успехот е одличен. Значи, буквално девојките растурија со тоа што како научија да работат со алатите. Столарството е за секој. Столарството може секој да го прави. Се што ти треба е волја, едноставно си ја пронајдеш својата креативна мисла и својот стил, да се трудиш да научиш вештини, да ги слушаш искусните и едноставно да пробаш. Бидејќи можеш само да седиш и да фантазираш дека ова можев јас да го направам, или едноставно можеш да се вклучиш директно и да го направиш. Секој кој што има желба да научи пред се самиот за себе, да може да користи повеќе рачен алат, тоа би го ставила акцент на жените кои што не се осудуваат да пробаат можеби во домашни услови, овдека е сосем во ред да се проба да се работи со било која алатка и би препорачала за секој кој што сака хобистички да се занимава во домашни услови со правење на било какви елементи кои што вклучуваат дрво или плочи од дрвени материјали, да дојдат и да го поминат и убаво времето и да научат многу. Секогаш кога имате прилика да научите нешто, нема тука двумење, треба да се научи, така што секој кој што би зирнал нешто, би имал прилика да дојде овде макар на оние саат време да ги разгледа алатите, би му препорачала да го направи тоа. На идните кандидати кои би се пријавиле на столарската работилница, би им препорачала да не чекаат ни една секунда повеќе, веднаш да се пријават, да немаат дилеми, затоа што е на вистина неверојатно искуство и ќе им остане доживотно како вештина. Со душа чекаат да дојдат да почнат да работат, а после на крајот многу е тешко да се избркаме, односно да завршиме, секогаш часот е подолг од тоа што е предвидено. Значи, најверојатно ќе им биде забавно, интересно и сигурно ќе научат нешто ново што претходно немале шанса или не го ни учеле поради X причини. Така да ги охрабруваме не само жените, туку и мажите да дојдат да се пријават и да стекнат некои нови искуства, односно да го пронајдат столарот во себе.